Да ли кога се ќе објасните да многу дилеми што се во јавност, а не да, да кажете дека не можете ништо да кажете во врска со истрагата, сепак сте специјален јавен обвинител и имате голема обврска пред јавност? Да. Во сведок. Во сведок. Што друго требаше ко сведок? Па тоа не е забрането, можам додам, јас имам правни консултанти секој пат. Вие во се имате забранувано сведоци? Како? Во се ја биле забранувани сведоци за адвокати. Сведоци со адвокати. Може би биле забранени. Признавте дека имало комуникација помеѓу Камчев и вас. Дали е тоа вашиот глас што го слушнавме кога му верите на господин Камчев дека се ќе биде во ред? Мора да бидете стрпливи за тоа, тоа не може сега. Не смеам да го кажам тоа, бидејќи ова е истрага, треба да знаете. И мислам и тоа е општо познато дека во истрага не се споделуваат информации. Ќе има веројатно. Се надевам дека ќе има судење, каде што ќе бидете присутни исто. Ќе се гледаме, ќе се гледаме уште, па исто уште уште се форматира, се уште се работи, се анализира. Мојот не е форматиран. Кој е? Моите? Да, вашиот тој што беше најден телефон. Така, значи, телефон. Да објасни за телефонот на адвокатот. Истрага. Не е само. Да, да. Се работи за два мои телефони, за два мои телефони кои сум ги користела. И двата се одземени и се на анализа во обвинителството. Да, но не се одземени кога се побарани, се одземени откако се форматирани. Не, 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 не. Не, тоа е трет телефон. Тоа е трет телефон што е изгубен, така. Дали очекувате да се проши истрагата и на вас? Не знам што да прашам. Не знам што да кажам, тоа треба да ја прашате обвинителката. Дали чувствувате вина? Јас не. Дали сте побарале тимпани? Јанева, дали знаете каде е Оце Камчев? Не. Сепак е уште охумничен тој во истрага. Да. Јанева, зошто сте предложила да има спобутбено за империјата? Не, не си не разпи. Тоа веќе јавно го објасните. Охумничените да не одговарат, тука само да ги вратат пари. Тоа има време и кога ќе се објасни. Дали има инволвирано некој политичар во овој случај? Дали знаете? Не знам, не знам. Имавте ли притисоци од некој од политичар? Господја Јанева, должите одговори. Господја Јанева. И тоа не го продолжите прашање. Епа, тоа е тоа. Да, рече, да. Значи срамот, со срамот.